Низ песни, музика, аплауз и солзи, струмичани се присетуваа на младиот Џоко Ѓоргиев, тапанар на групата ДНК, кој трагично загина во пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Младите од овој град, предводени од искусни музичари, одржаа хуманитарен концерт на градскиот плоштад и се присетуваа на талентираното русокосо момче, кој имаше место во срцата на своите сограѓани. Благодариме што ни овозможивте овој концерт да не остане само идеја, туку да стане дело. Дело што ќе живее како глас на љубовта, глас на младите, глас на душата. Хуманоста не е привилегија, таа е избор. А вие избравте да бидете со нас. Ви благодариме. Во соработка со Црвен крст Струмица, на плоштадот има поставено штанд со кутии за донации. Секој дар, колку и да е, носи светлина во нечиј мрак. Концертот измами многу емоции, а меѓу стотиците граѓани присутно беше и семејството на младиот Џоко. Се прочита и лична порака од неговата мајка, која го спореди со цвет, ретка ружа, што прерано го напушти овој свет. Џоко беше една сјајна ѕвезда, што дури и зборовите за опишување беа малку. Во тебе имаше една музичка искра што успеа да постигнеш многу висок успех. Со тоа не направи нас горди родители, да бидеме горди на тебе. Човек како човек ја сака најубавата ружа што ќе ја види. Ете затоа ти беше една од најубавите ружи што прерано не напушти. Но твоето присуство сѐ уште се чувствува меѓу нас. На таа ружа корените никогаш нема да се откинат. Уште чувствуваме како растеш. Твојот мирис остана тивко, не потсеќа на љубовта што ја имаше спрема секој еден човек. Во соработка со Црвен крст Струмица, на плоштадот беа поставени штандови со кутии за донации. Организаторите порачаа дека секој дар, колку и да е, носи светлина во нечиј мрак. Овој концерт не е само културен настан, тој е символ на љубовта што не згаснува, на спомените што живеат во секој тон и на луѓето кои, иако повеќе не се со нас, продолжуваат да живеат во нашите срца, порачаа организаторите, пријатели на Џоко Ѓоргиев.